немам зборови со кои можам да ја изразам благодарноста. На пати дури се срамам, зар е можно толку многу луѓе вака да реагираат. Не мислам дека сум посебна во многу работи, само знам дека она што ќе го ветам, ќе го остварам и тоа на мој начин. Во тоа ве уверувам. Од првиот ден. Горда сум на мнозина. Најпрво, горда сум на граѓаните. Не само на оние кои гласаа за мене, туку и на останатите. Особено сум горда на членовите на ВМРО-ДПМНЕ, заради поддршката, без нив нема да го запознаев народот, ниту тој мене. Треба да ги инспирираме граѓаните, да ги увериме дека вреди да се учествува на избори, вреди да се чуе дека сум горда, особено на граѓаните, а без граѓани нема Македонија, ниту има горда Македонија,